Постојано се бара на позитивна листа што е можно повеќе лекови да има, ќе има ли проширување на таа листа, кога и какви се измени ќе има на листата, бидејќи има и негодување по последното проширување на таа листа. Би сакал неколку воведни работи да наведам. Трошокот за лекови во Македонија е над негде 150 милиони евра годишно, од кои отприлика половината се покриени од, малку повеќе од половината се покриени од јавни извори на финансирање, тоа е Фондот за здравствено осигурување и Министерството за здравство. Министерството за здравство ги покрива делот на ретки болести и диабет. Фондот за здравствено осигурување на Македонија сите останати лекови. Кога говориме за позитивна листа, во основа ние имаме две позитивни листи. Една што е достапна во апотека и другата што е достапна во болнички услови. Затоа кога говориме за проширување, треба да бидеме и прецизни на која позитивна листа. Последното проширување на позитивната листа е лекови што се достапни во апотеки. Исто така таму треба да напоменам, претија да бидат ставени на позитивната листа мора да се регистрирани за употреба во Македонија. Значи, ние не можеме да ставиме на позитивна листа лек што не е донесен и регистриран во Македонија. Значи, некој треба да го донесе лекот во Македонија, да го регистрира, да биде во продажба и потоа набавање на производителот, увозникот, дистрибутерот, да ги разгледаме причините за ставање на позитивна листа. Тоа е едната страна, да кажам. Втората страна е јавните политики. Бидејќи секако јавните финансирања не ги покриват сите лекови, прашање на јавна политика, кои лекови треба да бидат финансирани, и моето разбирање е дека болестите каде што има повисок морбидитет и морталитет, односно почесто луѓето се разболуваат и умират од тие болести, треба да се трудиме да вредитираме. Тоа значи дека мораме да гледаме во повеќе подрачја, во повеќе сегменти, истовремено при тоа сето тоа да е финансиски возможно. Незадоволство може има, меѓутоа морам да нагласам дека ова е прв пат после 10 години дека се проширува позитивната листа и е прв чекор кон проширување на позитивната листа. Ние веќе имавме еден состанок со веледрогери, со фармацевски куки, на кои ги охрабивме да со издржани студии за медицинските и економските ефекти се јавуваат и се пријават. Пријават оди во Комисија за лекови, таа е заедничка, мултисекторска, од Агенцијата за лекови, Министерство за здравство, Фондот за здравствено осигурување. И ние ќе направиме се што е возможно да таа листа се прошира. Еден од првите следни чекори ќе биде дел од лековите што се достапни во болничко лекување, да ги направиме достапни во апотека, за да нема потреба пациентите да имаат да одат во болница да ја подигнат терапијата или да бараат рефундација потоа на шалтерите на фондот. Значи работиме на тие работи. Ние планираме дополнителни средства за 25-та година за оваа намена за проширување на позитивната листа. Колку време може да го очекуваме следната? Значи тоа што зависи од нас. Работиме на префрување на лекови што се моментално на болничката листа да бидат достапни во апотека и се надевам за 1 до 2 месеци ќе биде донесена одлуката и станува збор за онколошки молекули за терапии кои се употребуваат на онкологија. Целта на тоа е да ја остаретиме клиниката на онкологија од непотребна гужва на пациенти кои доаѓаат само да подигнат таблетарна терапија. А каква е состојбата со лекови за онколошките пациенти? А тие континуирано реагираат во изминатиот период, дека се соочуваат со проблеми околу набавка на терапија, термини? Верувам дека прашањето е посоодветно за клиниката за радиологија и онкологија. Од наша страна,
во пакетот што го објавивме за раздолжување на клиниките, најголем добитник кој сум, да кажеме, клиниката за радионкологија, каде што ќе бидат обезбедени дополнителни средства за намалување на долгот што го има клиниката, таа е една од најзадолжените клиники, и истовремено да обезбедиме сигурна набавка на лекови во наредниот период. Спрема нашите сознанија не би требало да има прекин на достапноста на оние лекови кои државата презема обврска да ги има. Морам да кажам дека долговите на онкологија не се поврзани само со проблемите што беа општо јавно познати, за кои јавното обвинителство води истрага, туку и заради несоодветното буџетирање. Значи, иако било познато на претходната влада дека потребите буџетски на клиниката за онкологија се поголеми, тие се несоодветно финансирани. Значи, ние ќе направиме да тоа што е преземено обврска за до сега да има лекови континуирано. Нема никаква логика да влегуваме во скапи терапии, а да не гарантираме континуитет на терапијата која ќе ги понешти сите претходни резултати. Постојано се реагира и околу обезбедувањето на лекување во странство, а како ќе се решава овој проблем? Видете, значи, тука има повеќе фактори. Прво, има многумина кои воопшто не се јавуваат во нашите институции за медицински совет или упат. Јас лично познавам пациенти што веднаш упатуваат во некоја странска земја, дознавајќи каков проблем имаат. Тоа е заради недовербе во македонското здравство. И тоа е дел од поширокиот проблем дека имаме падната довербе во македонското здравство генерално. Второ, во одредени ситуации луѓето барат помош и во медицински недокажани лекувања. За жал има болници во странство, посебно во Турција, што ветуваат се и се што. Ние без медицински индикации, дека таа терапија води кон успех, не можеме да одобриме финансирање. Дека релативно многу издвојуваме, морам да кажам дека ние издвојуваме средства за најмалку 250 пациенти годишно, кои се упатуваат во странство, од кои 150 заминуваат во Турција, а другите 50 се лекуваат во домашните приватни болници, со кои немаме редовни договори, и останатите се во други болници. Најчесто станува збор за офтомолошки случаи, очни случаи, ортопедија, травма, неврохирургија, урологија, значи хирушки гранки, многу малку онколошки или хематолошки случаи, генерално кај што има потреба трансплантација, бидејќи дел од лекувањата за кои порано сме упатувале во странство, сега се прават дома. И то не е и целта, да, нели, колку можеме повеќе наши граѓани, пациенти, осигуреници лекуваме дома. Ние имаме активни договори со детска хирургија, травматологија, торакална и очна клиника за доаѓање на странски експерти во Македонија. Например, сега пред еден месец на травматологија беше професор Аджи Баден Бурса од Турција, да нашите хирурзи усвојат што повеќе нови методи на работа и што помалку пациенти спраќаме во странство. Јас веќе неколку пати упатувам апел и лично се обидувам да контактирам со повеќе платформи кои собират донации за лекување во странство и да ги упатиме на институционално, институциско решавање на проблемите, односно да видиме дали може да се обезбеди конзилијано мислење и финансиска поддршка од Фондот за здравствено осигурување, бидејќи секој што има потреба не смее да биде одбиен за медицински индицирано лечење во странство, што не може да се направи во Македонија.